Идниот е со упатница кога тоа доброволно ќе го прифатат, значи Центарот за социјална работа ќе ги упати на советувалишен третман. Но во најголем број на случаи, односно најчесто, сторителите на семено насилство на советувалишен третман се упатуваат со мерки од судот. Се упатуваат најчесто на 6 месечен третман, иако судот може да изрече мерка со трајање од 3 месеци и од година дена, но најголем број од сторителите поминуваат 6 месечен советувалишен третман. Дали имате програма со која што работите со сторителите на семено насилство? Па тие го прифаќаат нели советувањето баш заради тие последици нели кои што следат доколку не го испочитува решението или мерката. Но тешко е да се прифати дека си сторител на семено насилство. Значи во првите неколку работилници најголем акцент токму се става на тоа да се прифати дека да јас сторив семено насилство. Се разбира тие многуат различни оправдувања зошто се тука, дека не се сторители, дека се погрешно обвинети, дека доказите се лажни и така натаму. Но како и да е, штом ќе го прифатат третманот во текот на тие 16 работилници кои што се работи, меѓу другото, една од темите е да се прифати дека сум сторител на семено насилство. Ајде малку пластично, кој е оној профил на овие личности? Дали е тоа нивното минато детство или едноставно никогаш неконтролирано однесување со емоциите? Може да биде, како што кажавте, еден образец кој што е научен во семејството на потекло, значи каде што сите конфликти, недоразбирања, лутината се изразувале на тој начин. Може да бидат причина и одредени болести на зависност, значи алкохолизам, користење на психотропни субстанции, коцка, нели кладење и така натаму. Може да биде структура на личноста, потребата да се покаже моќ, да се исконтролираат оние кои што се послаби. Може да биде немог да се справи со лутината, односно незнаење, едноставно немање на информации како кога сум лут да се справам со лутината и што да правам. Оти лутината не се генерира секогаш во семејството. Таа може да потекнува и од, не знам, од работно место, од однос со колеги, од секојдневие, од пријатели и така натаму. Но обично тогаш лутината и моќта се покажува тамо кај што имаме послаби од нас, нели? Значи, како да се научи таа моќ, таа лутина, да се со неа справиме, да исконтролираме и да ја покажеме на еден адекватен начин. Кој е успехот? Колку се задоволни на крај? Па да, последната, уствари, средба со сторителите е посветена на евалуација на програмата. Значи, евалуација од страна на стручните лица, колку сме ние задоволни од нивната партиципација, промените и така натаму, и нивна лична евалуација, дури писмено ние нели оставаат колку се задоволни, колку научиле нови образци на однесување, колку тоа им помага. Особено кога жртвата останува во заедница со сторителот, значи, ние имаме обврска и да ја контактираме жртвата во текот на третманот, значи да видиме дали сторителот ти кажува што работи овдека, на кои теми се разговара, да видиме дали го променил во некој дел однесувањето.